По два и пол месеци заврши истрагата за пожарот во дискотеката Пулс во Кочани. За тешки дела против општата сигурност осомничени се вкупно 46 мина. Од денеска па во наредните 15 дена, одбраната ќе може да изврши увид во доказите, како и да предложи свои докази, пошто ќе биде донесена јавнообвинителска одлука. По наредба на јавните обвинители од местото на несреќата, но и од повеќе локации, прибрани се материјални докази и документација кои биле предмет на вештачење. Обезбедени се детални обдукциски вештачења за причината за смрт на секој од починатите, како и за видот и карактерот на повредите кај повредените лица. Изготвени се градежно и хемиско вештачење, со кои се испитаа околностите во самиот објект, безбедносните стандарди, како и начинот на настанување и ширење на пожарот. Во однос на определен дел од документацијата за клубот се вршеше и графолошко вештачење, соопштуваат од Основното јавно обвинителство. 13 обвинители од Штип, Скопје и Куманово беа вклучени во истражната постапка. Извршени се распит на околу 400 сведоци и оштетени, а испитани се и осомничените. По насока на обвинителството, проверка на работата на клубот вршеше и Управата за финансиска полиција. Од бројни електронски уреди, компјутери и мобилни телефони се вршеше извлекување и анализа на податоци, кои се вкрстуваа со останатите информации добиени во текот на истрагата. Во однос на работата и функционирањето на клубот, проверки по насока на јавен обвинител вршеше и Управата за финансиска полиција, посочуваат од обвинителството. До овој момент спроведена е истрага против 14 полициски службеници. Сите докази ќе бидат доставени на Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Од обвинителството додаваат дека овој дел од истрагата ќе продолжи и во следниот период, со цел целосно испитување на сите факти и околности. Јавнообвинителската одлука за секој осомничен поединечно ќе биде донесена врз основ на целокупниот доказен материјал. Од обвинителството посочуваат дека доколку од доказите се утврдат елементи на кривично дело и кај други кои до овој момент не се опфатени со истражната постапка, обвинителството ќе постапува согласно своите надлежности. Според истрагата, најголем дел од починатите загинале од загушување, но имало и смртни последици од насилен притисок стампедо. Во пожарот во дискотеката Пулс што се случи на 16 март, загинаа 62, а над 200 беа повредени.